to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter, Mars. In other words, hold my hand. Добрый вечер. In other words, baby, kiss me. Mwah. 1, 2, 3, 4. Fill my heart with song and let me swing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Yeah. In other words, I love you. Maestro Андрей, ви благодарам. Мија, добро вечер. Добро вечер, Жор. Почитувани дами и господа и официјално добро вечер. Годинава сме собрани по петти пат на исто место да го славиме успехот, себевреднувањето, здравјето и значајниот придонес кој го оставаат позади себе мажите во Република Македонија. Оние кои со својата истрајност и интегритет придонесуваат за културата, предизвиците и развојот на сите идни генерации. Оние кои изминатава година оставиле белек кој се памети по доблест, синоним за еден вреднуван маж во општеството. Добре дојдовте на петтиот роден ден, јубилеен мажи на годината. Добро вечер и од мене, драги дами и господа. Приказната Мажи на годината започна во 2018 година, кога за прв пат ги обединивме и поврзавме сите успешни мажи на едно место со цел да се види поголемата слика, да се препознаат джентлменските манири во секојдневието, да се негува културата и добрите навики, да се води грижа за севкупното здравје и секогаш да се цели кон успех во идните планови. Оваа година е посебна, како што кажа Жарко, затоа што оваа година е петиот јубилеен Man of the Year. Среќни сме ние сите што повторно сме заедно вечерва и што ќе ги наградиме најуспешните мажи во Македонија за 2022 година. Би сакале да им се заблагодариме на Gentleman Магазин и Friday Комуникации кои го организираат овој настан, кои даваат поттик на сите мажи во нашата држава, а кој се одржува во повеќе од 70 земји во светот. Вечерва ги бираме најуспешните мажи за 2022 година. Повторно 13 категории, 13 успешни мажи кои што, верувајте, не беше лесно да се одберат и еден кој што ќе ја понесе титулата Маж на годината за 2022 година. Нема уште многу, јас и Мија да збориме затоа што почнуваме, дами и господа, со одбројувањето на наградите, па време е за првата награда. Ја повикуваме на сцената Ангелина во име на Казино со Устрија да ја додели наградата за менаџер на годината. Господинот кој успешно изгради македонски здравствен бренд и годинава прослави 30 години од постоење на истиот. Човекот кој неуморно помага на своите пациенти, вработени и целокупното обкружување. Човекот кој направи компанија за почит и вложува голем труд во општеството. Доктор Емил Огриновски. Ми представува особено чест и задоволство што ја добивам оваа награда менаџер на годината за 2022 година. Представува една навистина сатисфакција за мојата успешна работа во здравството, да се менаџира една болница од ваков калибар со толка број на вработени, со огромен број на пациенти, посебно во овие тешки времиња на ковид криза, во кој што има дополнителни ангажмани, дополнителни работни задачи за сите нас и како вработени да се искочи во сусрет на пациентите, представува навистина едно огромно задоволство. А воедно исто така оваа награда му ја поклонувам на мојот покоен татко, кој што пред кратко време не напушти, за професор доктор Јовица Угриновски, за сите оние
учења, совети, насоки, кои што целиот живот ми ги давал да успеам и да стигнам до овие височини на кои што сум. Вечна му слава. Можеме веднаш да продолжиме со следната награда. Оваа категорија е создадена за поттик на младите мажи менаџери кои пленат со својата смелост, амбиција и предприемачки дух. Наградата Млад менаџер на годината ја дојува господин Филип Димитровски. Добро вечер на сите. Почитувани дами и господа, јас оваа вечер ќе се заблагодарам за наградата со една малку поинаква порака. Како што верувам сите сте слушнали и знаете, позади секој маж, успешен маж, стои успешна жена. Такава е мојата ситуација. Меѓутоа, таму каде што доаѓам јас, ние успехот не го мериме единствено преку призмата на финансиското достигнување. Но, големината и успехот ги наоѓаме во тоа колку човек е спремен да допринесе, безусловно, кон другата страна, колку поддршка и љубов ќе даде во услови кога се соочува со предизвици другата страна. Таква е мојата сопруга, таква е моето семејство. Наградата им ја посветувам ним. Пред да продолжиме понатаму, само да го поздравиме господинот Петар Грашо, кој што не изненади со неговото присуство. Посакуваме успешна кариера на Филип во иднина, а ние продолжуваме понатаму затоа што не само македонците од Македонија, туку и странците во Македонија заслужуваат награда. Следна награда, маж странец во Македонија. Оваа награда представува признание на сите странски менаџери кои работат и творат и придонесуваат во нашата држава. Ја повикувам на сцената прекрасната Ирена Спировска да ја додели наградата за маж странец во Македонија. Аплауз за Ирена, ве молам. Пред се честитки за петото јубилејно издание на Маж на годината. Вистинско задоволство е да се биде тука во овој прекрасен амбиент, во вака убаво друштво, а посебно почестена сум што ќе имам можност да врачам една од наградите на ова јубилејно издание. Господинот кој изминатата година остави голем белег во нашата држава. Човек амбасадор, но пред се голем хуманитарец, кој преку неговите заложби, преку Јапонската амбасада, реализираше голем број на проекти во сите области на нашето општество. Секогаш трудејќи се да го пренесе своето знаење и своите традиционални вредности на нашиот народ. Наградата Маж странец на годината во Македонија ја добива господин Хиронорни Савада, амбасадор на Јапонија во Македонија. Честитки! Почитувани дами и господа. Голема чест ми е да бидам награден со ова признание. Ова награда ја примам со големо убаџување во моје име, во името на јапонската влада, но пред се во името на јапонскиот народ, кои несебично инвестираат и помагаат на Северна Македонија. Ја делам оваа чест со целиот тим на амбасадата Јапонија, кои неуморно работеа со локалните институции за да ги подготват проектите, а особено проектите финансирани преку Јапонската програма за мали грантови за основни потреби и човекова безбедност или GGP.
Најважно, ова признание го споделувам со мојата сопруга, која секогаш ме подржува на сите мои мисии во кои ја промовираме јапонската култура. Во рамките на иницијативата на Западен Балкан, Јапонија е силно посветена да ја подржи Северна Македонија во социјалниот и економскиот развој, што е многу важно за интеграцијата во Европската Унија. Ова награда за мене е пред се знак за пријателство помегу Јапонија и Северна Македонија. И сигурен сум дека во еднина ќе ја продолжиме и ќе ја наградиме нашата соработка. Благодарам. Да се биде општествено одговорен е пред се доблест кон која треба да целат сите. Одиме со следната награда. Маж со најголем придонес во општеството. Човекот кој оформи најбрзо растечката компанија во Македонија. Компанијата која доставува најголем број напратки и е лидер во e-комерц доставата, кој преку активности во невладиниот граѓански сектор дава поддршка на ранливи категории и неуморно се труди да придонесува секојдневно во општеството. Господин Игор Гешовски. Прво да се заблагодарам за оваа многу важна награда за мене, да ги поздравам сите присутни. Ова е една работа која ќе инициира кај нас, зборам за екологистика, екоалијанса и еден куп други што не следат, да дадеме дополнителен придонес за општеството во сите правци. Во време на кризата само за една година имавме официјално 56 хуманитарни акции. Сега се сигурно преку 150, ќе продолжиме и понатаму. Вчера добивме исто една награда, беше подарувај во вторник. Имаме до крајот на годината 7 акции. Ве поканувам сите да дадете свој придонес, затоа што реално имаме сериозни проблеми со загадувањето, со помош на ранливи категории. Ако сакаме да бидеме вистински вреднувано општество, да бидеме социјално општество, мора да се вклучиме сите. Ќе ги замолам сите присутни да дадат свој придонес, да се разбудиме од сонот на бавите нешта и да преидеме на решавање на проблемите во општеството, така ќе вредеме повеќе. Ви благодарам на сите, убава вечер. Дами и господа, следува наградата, што е за мене една посебна награда, затоа што е за еден човек кој што се грижи за своите манири, човек кој што негува стил, наградата за маж со најдобар стил. Да видиме во чии раце оди таа. Повелете видео. Да се изгледа добро е особина на оние кои одвојуваат време за себе и кои се грижат за целокупното здравје и својот стилски печат во околината. Го поканувам Габриел Стибел да ја додели наградата Маж со најдобар стил. Голем поздрав до сите. Мажи на годината е навистина една прекрасна манифестација која е круна на годината за сите мажи. Треба да бидат горди сите кои биле избрани до сега за мажи на годината во конкуренција на македонските мажи, односно најуспесните мажи и сите други кои не биле, да се трудат и да се стремат еден ден и тие да бидат на оваа бина, бидејќи тоа не води напред и како мажи, како држава и општо во општеството. А сега,
маж со најдобар стил за 2022 година е господинот Павле Камиловски. Повели, Павле, микрофонот е твој. Добро вечер, дами и господа. Пред се благодарам за оваа прекрасна награда. Ќе бидам краток, нема да должам многу, би сакал само да напоменам дека за мене стилот не е само делото кај човекот. Тоа е една целокупната приказна кај во неговиот живот. Мене ме фасцинираат мажи кои знаат да поднесат пораз. Мажи од кога ќе паднат и ќе станат, ќе се истресат и ќе продолжат по зацртаната цел. Мажи кои не се претенциозни од кога ќе постигнат некаков успех. Ме фасцинираат артисти кои постојано растат со својата публика. И ме фасцинираат успешни мажи кои ја планираат вечерата со нивната фамилија. Ви благодарам уште еднаш од се срце. Ти благодарам. Хала, Павле. Сите сме сведоци дека нашата јавност знае навистина да биде критична и мислам дека тоа и годи. Дали е започет или не, ќе видиме понатаму. Позитивните критики кои ги истакнуваат мажите на социјалните медиуми придонесуваат за нивна препознатливост со трудот кој го вложуваат во своето опкружување. Традиционално го бираме мажот на годината според социјалните медиуми, каде секој од вас имаше можност да предложи и да гласа. Мене ми е особена чест што баш кумата на мојата Андрија ќе ја додели оваа награда, а не е и особена чест што токму нему ќе му ја додели оваа награда. Виолета Андоновска Поповска, повели. Изминатата година најголем печат во Македонија остави човекот кој што безусловно им помагаше на сите, а најмногу на најранливата категорија. Човекот кој што народот го препознава по неговите хумани дела и го изгласа преку социјалните медиуми за маж на годината. Отец Оливер Петревски, повеле. Честитки. Добра вечер на сите. Прво би се заблагодарил на организаторите на оваа прекрасна манифестација. Меѓутоа морам да кажам дека ова признание не го сваќам како моје лично достигнување, туку ова е достигнување на хуманитарната организација на Скопската православна епархија при Македонската православна црква Свети Спас, која што јас само имам честа нели да ја водам. Би им се заблагодарил на сите оние кои што постојано ја поддржуваат хуманитарната организација Свети Спас, би ве поканил сите вас да станете дел од истата и да се надеваме дека во многу скоро време повеќе нема да има потреба од нас како хуманитарна организација, нели дека сите ќе живееме во еден навистина совршен свет полн нели со љубов. Но се додека има потреба од нас, секако дека ние ќе бидеме тука. Да сте ми живи и здрави. Следи едно специјално изненадување, дами и господа, уживајте. These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York, New York, New York.
Благодарам, дами и господа. Ти благодарам, маестро, уште еднаш да не чујат сите, вака се прави тоа. Дами и господа, спортот го обединува народот, без оглед на етничката, верската, половата, родовата и навивачката припадност. Значи, следната награда е маж со најголем придонес во спортот. Уште еднаш Ангелина ќе ни помогне да ја доделиме и оваа награда, а добитникот ќе ни се обрати со видео порака. Така е. Моментално, најдобриот македонски спортски амбасадор, тенисер на кој му се радуваме сите за неговите успеси кои што току започна. Во центарот на вниманието во Македонија, наградата за маж со најголем придонес во спортот ја добива Калин Ивановски. Благодарен сум што наградата за маж со најголем придонес во спортот ја добивам јас. Оваа награда за мене представува вистински мотив да продолжам и војнина да ја представам Македонија низ светот и да придонесам за развој на тенисот во едно повисоко ниво. Благодарност до вас кои организатори, благодарност до мојот тим и мојата фамилија. Жал ми е што денеска не сум во можност да примам лично наградата, бидејќи сум на турнир во Мадрид. Се гледаме во некоја наредна прилика, уште еднаш благодарност до сите. Благодариме. Наградата ќе ја прими нашиот истакнат тенисер Горан Шевченко. Ви благодариме. Добро вечер на сите. Во името на Калин и на Македонската тениска федерација ви благодарам многу и ова многу значи за Калин и е посебна мотивација да го чекори патот кој што веќе го започна. Благодарам. Благодариме. И ние исто така му посакуваме многу успеси на Калин во иднина, нека не представува најдобро што може. Имаме уште неколку награди до самиот крај, ајде да видиме која е следната. Маж со најголем придонес во културата. Оваа награда ќе ја додели Вики Чадиковска, маркетинг менеджер на видеолотарија Казино се Австрија. Повели, Вики. Мија, Жарко, почитувани присутни, драги организатори, добра вечер до сите. Честитки до сите мажи чии признанија ги прославивме досега и честитки за сите оние кои што ќе следат во оваа убава вечер. Македонисимо е најубавата музичка разгледница која што сме ја имале и ние и светот. А тоа е нашиот маестро кој што заслужува громогласен аплауз. Симон Трпчевски е човекот со најголем придонес во културата за 2022. Маестро. Честитки, маестро. Честитки. Добро вечер на сите. Благодарам за прекрасните зборови. Да не се повторувам, уште еден успешен човек вечерва рече една многу важна работа што сите мажи не смеат да ја заборават, дека нивната вечна инспирација се жените, се разбира. Во овој случај, па нели е така? Во овој случај, по оваа ситуација вечерва само сакам да се заблагодарам, се разбира, на целата екипа што ја организира манифестацијата Мажи на годината, за тоа што го препознале моето дело. Еве, во оваа година го препознале делото и на моите колеги кога станува збор за проектот Македонисимо и на овој начин оддаваат уште едно признание, уште една почит во која што верувам дека сите успешни македонци, сите останати македонски граѓани би се пронашле. Оние кои што живеат тука, оние кои што не живеат тука, меѓутоа си ја сакаат својата земја, сакаат нашата земја, која што се вика Македонија, и во еден ваков драгоцен миг, како чување на своето достоинство, покажуваат дека тоа е знак за нашето постоење. Ви благодарам многу. Имаме уште само неколку награди, ајде да ја видиме следната.
наградата за менаџер на годината до 40 години и оваа награда ја доделува Ангелина. Ангелина, повели на сцена. Успешноста на еден млад менаџер се гледа по неговите амбиции и верба дека може да се успее во животот ако се работи со љубов. Ние ги славиме успесите на младите предприемачи, зашто се за почит и пример во општеството. А еден таков пример е овој млад господин кој неуморно работи и вложува во себе и својата иднина во Македонија. Господин Амар Салио. Здраво на сите. Благодарам многу за оваа награда. Многу честитки за организаторите на настанот. Не знам што повеќе да кажам. Многу мажи пред мене рекоа големи зборови. Фала многу, имајте убава вечер. Дами и господа, хедонизмот е состојба на духот, а да се биде хедонист е уживањето во малите нешта што те исполнуваат и те прават среќен. Ја повикувам на сцената Магдалена Медичи да ја додели наградата за хедонист на годината. Магдалена, повели. Добро вечер на сите. Човекот кој знае како да го ужива секој миг од животот е оној што знае што значи умствен развој, кој знае како да се грижи за своето здравје и кој е среќен во обкружувањето со најмилите. Човек за кој хедонизмот значи љубов и кон животот во целост. Оваа награда ја добива господинот Илија Малинковски, Камник, Ики. Меѓутоа, за жал, вечерва не е со нас овде, бидејќи доаѓа на кај Македонија, не е во државата, па наградата ќе ја прими Давид, неговиот син. Најпрвен да се извинам дека Ики не можеше да стигне вечерва, оправдано. Се надевам дека и ја еден ден ваква награда ќе добијам. Хвала многу. Честитки. Сега сериозно се приближуваме кон крајот, ни остануваат уште само 3 награди. Ајде да ја видиме следната. Особена чест ми е што ќе бидам со овој човек на сцената во следните неколку секунди. Инаку, ова е награда за маж со трајни вредности, а оваа вечер, оваа награда ќе ја додели Катерина Шехтанска. Повели се. Добро вечер и од мене. Еве, имам особена чест јас прв пат оваа година да доделам награда. Најпрво честитки до организаторите и еве да видам на кого јас вечерва ќе ја доделам наградата. Тој е маж со трајни вредности, успешен бизнисмен, менаџер, професор, истакнат научен работник и со еден збор визионер и човек пред своето време. Мисионер за создавање на еден нов и напреден образовен систем според светски признатите стандарди и критериуми. Комплетна интегрирана личност, личност која е посветена на професијата, но и кон своето семејство, охрабрувајќи ги и помагајќи им на сите во неговото обкружување. Професор доктор Аце Миленковски. Честитки, професор. Честитки, професор. Ви благодарам на сите. Павле прекрасно ја испеа песната за Њу Јорк. И ја би сакал да бидам во Њу Јорк, но многу повеќе вечерва јас сакам да бидам овде со вас. И за тоа ви благодарам на сите вас што сте овде заедно. Љубете го вашето семејство и останете со вашето семејство. И јас го поздравувам, тука е присутно и моето семејство, и мојата сопруга, и мојот син, и мојата ќерка, и сопругот на мојата ќерка.
На крај, што сакам да порачам? Љубете ја татковината. Татковината наша е завет. Татковината се сака, татковината се љуби и за татковината ако треба се гине. Тоа е нашата Македонија. Ви благодарам, дами и господа, ќе се сложи господинот Миленковски дека хуморот е шестата работа без која што не можеме, затоа нема да ми замери за следно. Таман мислев дека ќе си одиме пред 12, нема. Му благодариме Наце уште еднаш за ова прекрасно излагање. Дами и господа, полека но сигурно ние продолжуваме кон крајот, уште малку остануваат, но некако се издолжуваат овие награди. Баш ми е драго што секој си го зема своето време затоа што тука сме за вас вечерва, шала на страна. Продолжуваме со наградата Маж на годината според организаторите. Затоа сакам да ги поканам на сцената представниците на Friday Комуникација, ќе ги прочитам нивните имиња кои сака нека излезе, а сигурен сум дека Радмила Стевановиќ ќе ги представува сите, и Мартин Костадиновски и Марко Костадиновски. Дами и господа, главните виновници на Gentleman магазин и оваа прекрасна вечер овде. Повели Радмила. Добро вечер и од нас, драги дами и господа. Пред се сакам да им честитам на сите добитници од сите нас. Секоја година имаме се потешка задача кога се однесува на одлуката кому да му ја доделиме оваа награда. Има навистина многу луѓе кои несебично го прават секој ден единствен за својата околина, а годинава таа оди во рацете на човекот кој е инспирација за многу генерации, кога станува збор за издржливост, за љубов кон својот народ, за издигнување на културата во Македонија, македонски глумец, ТВ водител, музичар, писател, текстописец и режисер, со еден збор вистински шоумен. Најпопуларното лице во Македонија, господинот Игор Џамбазов. Ете, после 5 години јас станав маж, шучур. Што би рекол Миленковски, ќе кажам 12 работи. Ќе ви ја кажам всушност каква беше мојата реакција кога ми соопштија дека сум добитник, си викам маж на годината, моа, и после си го правам списокот. Да видам дали сум ја заслужил, нели? Нова сезона на најгледаната хит серија Преспав. Визо 20 секунди на македонска телевизија. Еколошката серија Агенда 21 со Весна Бејби Петрушевска. Ја завршив 7-та книга. Во моментот играм и режирам представа која ќе има премиера во февруари. Истата година добив наградата што го носи името на мојот дедо Петре Прличко. Завчера го завршив мојот најнов музички албум, се вика 30 години, Игор Џамбазов и Гуру Харе. Го загубив мојот најдобар пријател Сашо Пижевски Пиже, го загубив мојот машки родител Александар Џамбазов, значи на вистина има машка година ја издржав. Но она што најмногу мислам дека им се допадна на организаторите, оти јас сум во оваа категорија, нели, е тоа што сум можеби единствениот 60 годишник во Македонија што јавно ја искажува својата љубов кон саканата. Чисто колку да ги информирам младиве што се многу јаки во инбокс, ама кога ќе застанат очи в очи, што викаше Атанас Костовски, не знаат да бекнат. Значи, не се плашете да ги искажувате своите чувства, особено кон жените. И ќе ја злоупотребам говорницава да го направам тоа. Илина Арсова, љубов моја те сакам, до тука, до Еверест и назад. Да сте ми живи и здрави. Оваа награда е за маж во чие делување и однесување
се обединети сите вредности од различните категории, како и сите оние вредности за кои оваа манифестација се залага. Маж на годината ќе биде еден меѓу вас од досега наградените. Да видиме кој ќе биде тоа видео. Ова ни се случи и минатата година, односно еден што веќе има статуетка, ќе биде маж на годината за 2022. Го покануваме господинот Сашко Јовев, минатогодишниот маж на годината, да ја додели оваа награда. Добро вечер, Жарко. Морам да ти признам дека годинава имам повеќе трема од лани. Искрено. Добро вечер, да, присутни, добро вечер, пријатели, добро вечер, дами и господа. Дозволете ми да кажам само два збора, пред да го најавам добитникот на главната награда вечерва, за моето видување за оваа манифестација. Ќе го цитирам Маркес, кој вели да се живее за да се прераскаже. Тоа е вашава манифестација, да знаете. Прво ми е чест што годинава јас ќе ја доделам наградата за маж на годината за 2022 година, но второ, екстремна привилегија е за мене за тоа кому ќе ја доделам таа награда. Оваа година наградата оди во рацете кои што далеку ги надминуваат границите на нашата земја. Оваа година наградата оди во рацете и кај талентот, кој што за сите нас представува и ќе представува невидена гордост. Така е. Сега и во далечна иднина, и мажот на годината е Маестро Симон Трпчевски! Извини, морам. Да, одлично. Благодарам. Хвала ти многу. Би си дозволил јас, како дел од оваа сцена, да се заблагодарам на маестрото Симон Трпчевски, како што би рекол самиот, направивме нешто ептен македонско, македонисимо. Благодарам на честа што ми ја окажувате и воопшто на среќата и задоволството што го предизвикувате со една ваква убава манифестација на сите луѓе што навистина се трудат, сите луѓе кои што си ја сакаат својата професија, кои што со сето срце си ја обавуваат и постигнуваат исклучителни резултати кои што се значајни за целото општество, за целата држава Македонија. И сега во оваа прилика секако би сакал да се заблагодарам и на моето семејство кое што секогаш стои зад мене во сиот оној историски пат што го поминувам, како за себе се разбира и за државата која што стои зад мене, Македонија. Тука е мојата сопруга, тука е мојот брат, тука се моите блиски другари, пријатели вечерва, кои што исто на свој начин се заслужни за успехот на еден човек, како што и кажа професорот претходно, како што и сите вие успешни мажи вечерва што сте овде со своите блиски луѓе, верувам го споделувате тоа на најубав можен начин, така што се заблагодарувам уште еднаш. Сакајте си ја својата професија, да не се повторувам, сакајте си ги своите блиски, семејството, сакајте си ја татковината Македонија, која што е центарот на светот, и да сме живи и здрави и да се собираме за уште поубави работи. Благодарам. Благодарим уште еднаш. Дами и господа, полека но сигурно стигнавме до крајот, но затоа што ова се вика манифестација Мажи на годината, јас од мое име и од името на нашата организација сакаме да ви, како звучеше од нашата организација, вау, од името на организаторите, сакам да ве почестам со една песна, тоест джентлмените и дамите да ги почестам со една песна. Мија ти благодарам многу. Ми беше чест што беше моја придружба. И мене ми беше чест што ја делав сцената втора година поред со тебе. Ви благодарам. благодарам на сите вас кои што бевте дел од петтото издание на Мажи на годината. Ви ветувам повторна средба до година на истова место. And now the end is here finally, and now we're facing Man of the Year. My friend,
once I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full, I've traveled each and every highway and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm showing you, when I beat off more than I could chew. But through it all, when there was that, I ate it all, spit it out, I faced it all, and I stood tall. Professore, I